Почитувани присутни, почитувани представници на медиумите, навистина денеска сме за многу убави работи во Крива Паланка и ми представува чест и задоволство затоа што овие активности ги промовираме заедно со владата на Република Северна Македонија. Во изминатите години покажавме и докажавме како треба да функционира линкот помеѓу локалната и централната власт. И тоа најдобро може да го почувствуваат не само жителите на Крива Паланка, туку и сите вработени преку бенефитите кои што ги добиваат на институционален или вон институционален начин. Јас само по однос на она што е конкретно денес активност за промоција и најавата за отпочнување за надградба на овој објект со втор кат, во кој што ќе бидат инвестирани 23 милиони и 500 илјади денари од буџетот на владата на Република Северна Македонија, работиме на проширување на овој капацитет. Но во меѓувреме сакам да кажам дека во изминатата година работевме напорно и ќе продолжиме исто така да го опремуваме и овозможуваме престојот на дечињата од предучилишно образование во овие објекти на најдобар можен начин. Имено во изминатата година со средства обезбедени од Фондацијата Отворено општество, од програмата на УНОПС, од Министерството за труд и социјална политика, со средства од самата градинка, инвестиравме околу 13 милиони денари во опремување на објектот на клон 1. Имено со тие проектни активности беа заменети целосно целокупната столарија, фасада која што е сега енергетски ефикасна, целата кровна конструкција, но и беше работено на натрешно уредување на проширување на капацитетите и овозможување на подобри услови за работа. Исто така ја најавувам инвестицијата која што денови почнува со реализација, тоа се одобрени 1.800.000 денари за промена на системот за затоплување во истиот овој објект. Несомнено, се тоа се активности кои што се случуваат после подолг временски период, а со ова ќе направиме дистинкција и видлива разлика како на вистина државата, општината и институциите треба да се грижат за своите најмлади генерации и да развиваат правилен раст и развој. Благодарам. Почитувани граѓани, нашата иднина се навистина децата и токму затоа вложувањето во децата беше и е врвен приоритет на оваа влада и на Министерството за труд и социјална политика. Ние сме цврсто определени да овозможиме еднаков старт и еднакви услови за раст и развој на секое дете во нашата држава. И токму и затоа ја спроведовме реформата, благодарејќи на која сега речиси 39.000 деца го примаат детскиот додаток, 25.000 деца примаат образовен додаток. Предучилишното образование е навистина клучна алка во обезбедувањето на раниот детски развој и еднаквите можности за секое дете. Токму затоа силно инвестираме не само во градење на капацитети, не само во обезбедување на места за згрижување, бидејќи градинките не се само места каде што децата се згрижуваат, јадат и спијат. Градинките се места каде што децата растат, учат, се социјализираат и го осознаваат светот и се подготвуваат да станат активни индивидуи кои што ќе придонесат за развојот на нашето општество. За ваша информација, Министерството за труд и социјална политика во изминатите 3 години посветено го зголемуваше опфатот на децата во градинките. Нашата заложба ја препозна Светската банка и со грант ја поддржа надградбата на градинката Поточиње. Со градбата на новиот кат ќе се прошири капацитетот на објектот кој што ќе згрижува околу 100 деца, а Министерството за труд и социјална политика ќе обезбеди дополнителни средства за опремување на истата. Дополнително 15 милиони евра се обезбедени за нови инклузии и енергетски ефикасни градинки, од кои значат уште 7500 деца предучилишни што ќе бидат опфатени во овие градинки.